Сите почетоци се тешки, посебно кога се под окото на јавност. Секој треба да се воздржи од начинот на кој вообичаено комуницира и за кратко да се одрече од навиките. Барем додека е тука, на незиното величество, камерата. Пред почеткот на самата седница да ви известам дека седницата ќе оде онлайн во живо на телевизија КТВ и е пуштена, така да во однос на цигари и во однос на начин на комуникација меѓу советниците ве молам на едно повисоко и по-достоинствено ниво, бидејќи не гледаат граѓаните. Граѓаните може не треба да видат баш се, кога за тоа ги имаат политичарите, нивната диоптрија и изострена. Гледаат, ама не сакаат да кажуваат. Си чуваат за себе, ама најуват дека кога тогаш квалитетот на својот орган за вид ќе го преточат во конкретни действија врз нечи орган за слух. Во Скопје, јас вчера видов неколку луксузни возила, секој од нив над 100.000 евра. Точно знам кои се собственици на тие возила. Точно знам во кои куќи се паркира. Што веќе објавите се напред? Има институции во државата. Кога ќе има избори, кога ние ќе ги имаме тие институции, ќе ги објавиме и ќе ги извадиме за уши од таму. Во меѓувреме, тие што сега имаат моќта, не баре досега нечуени ептен во сериозен стил опоменуваат дека не само што ќе имаат тегнење, туку и пердови ќе летаат. Оти ним, така им чуе. Јас сум веќе поборник на една таква идеја да се направи пренамена на еден постоечки објект кој што го имаме во центарот на Скопје, бидејќи сите студенти се согласуваме дека заслужуваат да живеат во Раскош и во Убавина, а тоа е вашата зграда која што треба да ви биде одземена кај да е. Споделивме фотографија пред некое време, студентски дом Никола Карев. Вербата на студентите во ваквиот расплет е толку голема колку онаа на борците против режимот кој се надева дека барем ќе биде урната нелегалната грујова тераса. Магариња и зелени треви имало и ќе има, а сето тоа е преточено и во стихови. И гледате ги, не мрдна ни едната, ни таа на ВМРО, ни оваа другата. Како беше она песната? Или ме узми, или ме уби. Значи, нити прават, нити дозволуваат некој друг да прави. Тоа практично значи дека сите се качени на истиот политички рингиш, се вртат во круг кој нема крај. Се застанува само за да се сменат местата. Тоа е 30 години проблема што го имаме, бе, колега. Тоа е 30 години истиот проблем. Дошле едните, дошле другите. Дај да ги сработиме стварно. Истите проекти вие, истите проекти тие, ние истите проекти, ништо не се работи. Како? И на крајот, прашањето е како на вистина. Трактор не го пробам. Да ве провозува с новинари. Сакате? Одговорот е јасен. Веројатно нема ништо полесно, освен да се знае да се вози. И новинарите, и јавноста.